Врз основа на изнесеното, постојат сериозни индиции за влијание при вработување на лицето Љубенчо Јанушев. Меѓутоа, иако се констатирани овие слабости, сепак, бидејќи предметот е од 2008 година, комисијата нема надлежност за натамошно постапување. Бевме должни пред јавноста да ги истражиме овие случаи за можни влијанија, ги истраживме и тоа е тоа. Предметот предлагам да се архивира и да се затвори. Целта на сите овие истражувања беше да се открие како функционирал системот порано и сега. За жал констатираме дека системот за вработување кој што генерира непотизам и кој што работи под влијание, функционирал многу порано и улогата на нашата комисија ќе биде во насока на тоа да се предложат подобрувања во законската регулатива со цел да се елиминираат можните влијанија при вработување.